според законот за сообраќај и заштита, значи при сообраќај и патување, секој собственик, значи мора да биде одговорен собственик и да својот миленик го држи во, значи или сега во поново време постојат посебни алки со кои што се прицврстува миленикот, на пример на седиштето да не може да се движи, постојат транспортери, кафези и според тој закон би било пожелно секој собственик да го чува миленикот во тој привремен кафез за додека патува. Се случува, значи да на пример собственикот патува со сопатник. Во таква ситуација знаеме дека не е ништо. Сепак е жива материја, некога стануваат животните анксиозни додека патуваат, имаат проблеми, плачат, доколку има сопатник, може нели привремено да му излезе пресрет на миленикот да го смири доколку патува. Инаку според законот и за заштита и сообраќај при патување, пожелно е да биде сместен во соодветен транспортер.